ВМРО-ДПМНЕ, како најодговорна политичка партија кон граѓаните и државата, е спремна да се откаже од техничката влада. Само ДУИ, дувлото на криминалот, да нема технички премиер, рекоа денес на пресконференција од ВМРО-ДПМНЕ. ДУИ со месеци е во епицентарот на сите криминални скандали кои ја тресат Македонија. Партија во која не остана неискомпромитиран и некриминализиран кадар не може да го даде техничкиот премиер на државата. Од Артан Груби и дуќаните на брат му, хотелите на Шапка и коцкарските закони, до милионските кирии кои ќе ги плаќа лотарија, до најкриминалниот политичар во Македонија. Бујар Османи, кој сака да остане со ракавици, е фатен како дава милионски тендер на партиски донатор на ДУИ. Семејството на Ахмети плива во бизниси и милионски сделки. ДУИ е партија која е поим за незаконско работење. Најнов пример за тоа е и непријавениот имот на директорот на градежниот инспекторат Фатмир Арифи, кој, фатен во незаконско постапување, ги обвини вработените во инспекторатот затоа што тој не го пријавил имотот или, поедноставено, кабелот е крив повторно.